Со механизација од Делчевското јавно комунално претпријатие се копаат бунари, се прават меѓи во приватни имоти, обвинија денеска делчевските социјалдемократи и запрашаа дали механизацијата од јавното претпријатие се користи за добивање на ситни партиски поени. Како ќе ги објаснат направените фотографии во село Бигла, каде турбо се чистат меги на приватен имот и на кои јасно се гледа како машини платени од парите на граѓаните завршуваат на приватни имоти заради ситни партиски интереси и незаконско добивање на гласови? Со оваа активност на ЈПКД Брегалница грубо се крши членот 2 од Законот за комунални дејности, истакна од СДСМ Делчево. Граѓаните сакаат да знаат како чистењето на приватни имоти и копањето на приватни бунари пред изборите стана основна комунална дејност на јавното претпријатие. Дали и за ова ќе кажете дека се работи за јавен и транспарентен проект за кој постои легална документација? Директорот на ЈПКД Брегалница Ванчо Цветковски денеска демантираше дека механизацијата на јавното комунално претпријатие работела во Бигла на приватен имот и нагласи дека машините се користат за јавни работи во Делчево.